Значи, пред се да се заблагодарам на посетата на претседателот на Стопанска комора. Добра е нивната иницијатива да се директно увидат ситуациите на производителите. Значи, му кажавме, го запознаевме со ситуацијата што се случува, со производните процеси, со натамошните инвестиции и со проблемите со кои се соочуваме. Генерално, како производен процес, како компанија, немаме големи и нерешливи проблеми, меѓутоа секогаш има простор за нешто подобро. Околу извозот, кој што го имаме, сакаме малку да ги поедноставиме процедурите за извоз на вода, на сокови, да немаме толку трошкови при самото извезување. Други проблеми кои што ги имаме административни преку регистрација на минералните води, минерални сокови, така да се усогласиме во тие работи, мислам дека може да се направи. Како компанија произведува и кожучен кисиналко. Производниот процес на вода е 25 милиони литри годишно за македонски пазар, а производството на сок е околу 21 милион литри на домашни пазар. Слободен пазар за синалкото. Значи, нашите капацитети се искористени околу 50 на посто. Значи, имаме слободни капацитети и секогаш сме настроени кон тоа да можеме да најдеме други пазари. Ви благодарам.